Днеска да бидеме на овој панел. Мене ми е посебно драго што имам прилика да модерирам едни многу, многу силни девојки во нашето обштество. Социјалните медиуми, дури и во најрепресираните обштества, ги донесоа големите промени, од Египет до Турција, па дури и во Македонија. Твитер беше прилично турнинг поинт за промените во нашето обштество. Овие дами тука се навистина агилни за некакви промени преку сето тоа да се одвива на медиумите. И многу ми е драго што воопшто прифатија, затоа што секој од нив води различна битка, а и сериозни битки. Може би не се ни свесни у моментот за нивната големина, меѓутоа интернетот и текако е многу битна алатка во нашата средина, посебно каде што сакаме да пренесеме некоја информација. Медиумите најчесто објавуваат, а и не објавуваат информации, така да секој од самиот себе си е медиум и зависи каква порака ќе пренесе. Од мојата лева страна е веројатно најактивната акција последниве 3 години, не биде ги убрат? Години. Вау. Добро, значи имам впечаток дека поише. И посебно ми е драго што исто и Јана е тука како дел од младинските промени што се случуваат во последно време. До мене е Ена Бендерска, феминистка и репрезент на Медуза МК и Елена Георгиевска од Скопје Смок Аларм. Па, ја не би должал многу, мислам, јас сум присутен на социјални медиуми, работам социјални медиуми, али не би должал, може они самите да кажат баш и за битките и предизвикот, зошто решиле пред се да мобилизираат преку социјалните мрежи, па потоа и реално до обштествени акции и некакви промени. Елена, Скопје Смок Аларм постои 5 години. Така, 2015, како некој во официјален почеток. Дали е добро се? 2015, како некој официјален почеток да го кажаме, првим почевме мало, од протести пред општина аеродром. У принцип бевме аеродромци сите, бевме засегнати од воздухот во аеродром, кој што не е само, не мириса само на запалено, туку и кисел, и зима, и лете. Побудени сите од некаква лична потешкотија што не се случи, се собравме спонтано, се најдовме пред општина аеродром и понатаму веќе почевме да се инкорпорираме со други организации за да направиме еден прв поголем протест, 20 декември 2015 пред град Скопје, каде да кажеме на некој начин ние нашиот почеток. Од тогаш па навака, првата цел ни беше и која што, така ќе кажам, нескромно сметаме дека успеавме да направиме голем бум на тоа поле, да ги мобилизираме луѓето, да го мобилизираме проблемот, да бидат повеќе свесни, сите да зборуваат за ова, за да може сите да ни се приклучат во битката, пошто ова е неформален активизам, да секој за себе да се застапува, тоа беше нашата цел. Така да, овие 5 години на тоа поле работиме доста. Се обидуваме со Никола да поврзаме една многу мала презентацијичка за да ги напоменам тие некои клучни точки што сакам да ги споменам денес, па така да кога ќе се поврзаме би продолжила. Фан-пејџот е прилично активен. Так. Има над 20.000, не. Да, 23.000 фанови. Океј. Okay. Реално тоа за наши услови мислам нека е добро, не биде ѓубре, не бидете љубоморни, ќе стигнете до дури таму. Повеќе од некои политичари сме, да, можам да кажам. Се додека нашите иницијативи будат така поише чувства и шерови и све останато, сме на добар пат. Токму така. Не биде ѓубре, прилично брзо активираше многу луѓе, има над 100 акции, мислам, до сега. Мис повеќе градови, така? Бројот на акциите веќе кај тука? Океј. Бројот на акциите веќе не им го знаеме бројот, значи сигурно се над 250 во рок од година и пол, затоа што не се само во Скопје, луѓето се мобилизираат и се само организираат и во помалите градови и села. Да. Што е фасцинантно. Да. Ти, Ирена, за себе викаш класната и првата метла. Да. Која беше уствари потребата да се активира сето тоа? Личната, да, знам дека собираш ѓубре и пред сето ова, и сме дебатирале за несовесните собственици кои што не си го собираат изметот од собствените миленици, али која беше онака личната борба и онака повикување на социјални мрежи за да се мобилизираат луѓето, бидејќи прилично брзо
луѓето и лесно ја прифатија оваа акција. Веројатно затоа што на вистина имаме многу ѓубре и никој не се грижи за тоа. Али да. Онака крикот внатрешен дојде... Крикот внатрешен дојде од енормното количество на ѓубре расфрлано на секаде. Значи, ние немаме критични точки, ние сме една огромна критична точка, значи, на ниво на држава. Неодамна гледав прилог за Република Македонија на Ал Джазира, во кој што беше кажано ситуација у Македонија не алармантна, веќе е више него драматична. И снимките беа, јас лично дома си седев и се засрамив. Значи, од се она што можеме да го покажеме на светот, на ниво на прилог, ете, не мора да биде ништо повеќе, ние сме тоа што го видов. За жал, тоа не беше фотомонтажа, туку беа вистински локации со нивниот вистински изглед. Да, ама некако на мреживе е многу интересно дека луѓево веќе покрај не биде ѓубре што се организирате секоја недела, ги гледам, сликаат, објавуваат ѓубре, целовено. Ние сме многу срекни што наеднаш се актуализираше ѓубрето, затоа што дел од луѓето не го ни забележува. А еднаш кога ќе дојдете на акција, после тоа ви стану како инфекција некоја, се инфицирате и после тоа го детектирате на сите страни. Ќе бидам брутално искрена, во моментот кога првпат се собравме, го чистевме клиничкиот центар, каде што луѓето се лечат од болести, а тоа е цело една депонија, буквално целиот клинички центар, искрено мислев дека ние ќе траеме некој уврх главе месец и пол. Значи, ќе се собираме, тогаш имавме договорено секоја среда, едно, три, четири, пет пати, и службите ќе им текне дека што им е работа и дека полека ние ќе се повлечеме и дека ќе биде толку. Ете, ние година и пол, секој викенд, плюс ад-хок акции, ние се уште траеме и се уште не сме ни на почетокот. Не, проблематиката не е ни чепната. Сега е само актуализирано, меѓутоа, тоа е многу, многу далеко од решение. Со оглед на тоа што сега во изминатиот период знаете за големата акција која имавме со администрацијата, имав можност да се запознаам со дел од службите кои се бават со темата. Луѓе, Божи, тие луѓе се комплетно дезориентирани и незаинтересирани. Не, на официјалниот состанок кој го водевме, секоја чест за желбата и за поканата и за се тоа, меѓутоа ние не сме смееле да се доведеме пред се во оваква ситуација. Една актерка, првенка на национална установа, да мобилизира луѓе да ја чистат земјата при толку средства, при толку буџети, ресурси и логистика сериозна, да ми се јавуваат мене и да ме прашуваат за локации, што е потребно од алат, од механизација и слично. Засукавме ракави со Јасмина и го сработевме целото. Сега, прашање е колку беше успешна таа акција, меѓутоа, научивме да се задоволуваме со помали успеси за да не се фрустрираме. Во ова зачмаено обштество се радуваме на мали успеси, ако барем двајца сватија колку е сериозна ситуацијата, ние сме срекни. Да, јас мислам дека има добар импакт. Да. Да. И тоа е фасцинантно, веројатно и коментарите кај тебе на Facebook кои ќе се отворат. Има разлика. Кои ќе се види. Јасно е, да. Сега има некои фотомонтажи кај што ме лансираат со семејствата, да им пречам. Борбата продолжува. Ѓубрето мора да се исчисти и се останато. Да. За едно друго ѓубре може да се каже и балканскиот шовинизам. Медуза е млада платформа, вие сте младата сила на феминистичкото тло во Македонија. Кој беше предизвикот да се започне да се работи една феминистичка платформа? Дали сте задоволни до сега како се одвиваат работите? Кои се тенденциите понатаму за Медуза? Дали сметате дека проблемите се видливи, пошто сепак е вебсайт, многу е присутен, прилично многу шерови гледам дека има добар... Барем мојот впечаток дека е нешто добро се случува. И можеш ли да ми кажеш, мислам, дали сум управо или грешам, не знам дали... Да, можам. Вака, извината. Идејата за Медуза, Калија Димитрова, главната уредничка во Префред тука, ја има да бија напред јас да се приклучам на платформата. Пред отприлика година и два месеци ми прида дали сакам да се приклучам заедно со неа да бираме
core team некој на meduza.mk, прва феминистичка платформа на македонски јазик. Се согласив, мислејќи дека, да бидам искрена, ке биде уште една ехо чембер од 15 феминистки собрани на купче и се споделуваат текстове. Ама реков, ајде да пробаме зашто да не. Ја почнавме платформата, почнавме да објавуваме текстове, на почетокот идеше споро, нормално, никој не знаеше, немаше чуено, имавме логистичка поддршка и институционална поддршка од Хелсинскиот комитет за човекови права, каде што двете работиме. И мислам дека тоа многу ни помогне, е многу важно за некоја првична видливост. Меѓутоа не беше рана комплетна слобода во тоа како кетираме, што ќе објавуваме, каде ќе коментираме и тоа за мене беше многу важно. За една година Медуза порасна многу. Бројки не ни сакам да споделувам за социјални медиуми, бидејќи на крајот на денот може да ги има многу, а да нема никаков енгејџмент и тоа да биде тажно. Меѓутоа за една година имаме 7000 лайкс кои редовно ги читаат нашите текстови. Ние на текст имаме на просек по 3000-4000 читатели, што за мене е фасцинантно за феминистичка платформа. Понатаму следниот чекор ни беше кридање офлайн акции, што е спротивно темата на овој панел, но ќе се надоврзам. Затоа што сакавме да бидеме присутни. Ама се спроведе на крај акцијата онлайн. Така, тоа сакам да кажам, така, ќе се дојде full circle. Значи, сакавме да бидеме присутни надвор од социјалните медиуми и од meduza.mk и да ми стира направиме некоја разлика. За 16 дена активизам Хелсиншки комитет имаше активности, панели, све што си имаме редовно, но јас и Калија одлучивме да направиме мала герила акција, да кажаме, инспирирана од онлайн движење Why I Didn't Report, односно зошто не пријавев. Испринтавме постери, собравме голема група ентузијасти кои на крај не можеа да дојдат, нели нормално се кои што се премногу ентузијастични за помагање, дури не треба да се искочи на минус температури да се лепат постери на дожд. Се собравме 5 луѓе и залепивме постери во централното градско подрачје и пред одредени полициски станици со искази на жени од нашата држава зашто не пријавиле некој вид на сексуално или физичко насилство во домот од интимни партнери и така натаму. Акцијата споделивме онлайн, тука се враќаме на целата мок на социјалните медиуми, мислејќи дека, мислам, јас барам имав очекување, меѓутоа не толкаве колку што имаше импакт. Имавме 300.000 луѓе рич, имавме шер од 500 луѓе, од кои јас стварно немам чуено за тие луѓе повеќе. Тоа, и мене тоа беше многу важно да стварно стигнеме до една група на жени, група на луѓе да прочитаат што се надвор од овој круг, каде што ние цело време се зборуваме дека имаме проблем, дека немаме социјална поддршка и така натаму. Така што за мене тоа беше најмилата акција лична моја што Медуза спробала до сега. Понатаму тоа што беше многу важно за мене е што жени почнаа да ме пишуваат нас во инбокс, на Facebook, на Instagram, нивни приказни да не замолат да ги споделиме понатаму анонимно. И тоа за мене е голем чекор, затоа што не секоја жена мора да пријави, но сакавме само да има еден општествен општествено признавање на колку е сериозен овој проблем и колку стварно не се пријавува, затоа што кога зборувам со мои блиски, особено машки кои не се засегнати со проблематиката, секогаш го добивам мислата да, меѓутоа тоа е таму или ваму, не е тука, не е толку страшно, не е баш така, па еве сите ние ги поддржуваме. Реалноста во државата е различна и тоа за мене беше многу важно да го прикажаме онлайн за да добие ваков импакт. Друга работа која е многу важна за Медуза, што јас сакам да напоменам, е што Медуза не е феминистичка платформа каде што ние само споделуваме женски приказни и не е уште еден женски магазин. Туку исто така е многу интерсекционална и се фокусира стварно на жени кои немаат глас во општество и тоа за мене беше многу важно да имаме една платформа, баш платформа, каде што секој може да дојде со напишан текст да ни го прати, да побара да напиша текст заедно со Кали или со некој од другите уредници да му помогне и да каже својата приказна, каде што ние нема да бидеме editors, да препишеме, да напишеме во нивно име. Туку секој може да се искаже на поголема платформа. И тука не се само жени, туку се ЛГБТ лица, кои што за мене и Калија многу важно. Исто така, платформата не е женска платформа. Платформата е платформа на сите родови и сексуални малцинства во оваа држава. Така што мислам дека сега за сега постигнуваме доволно. Тек сме на почеток, имаме премногу идеи. Лимитиран буџет наменски, така, сега за сега, затоа што не сакавме да аплицираме и да бидеме преамбициозни на голем проект, туку сакаме навистина видиме како сакаме се движиме, да имаме некој стратешки план, да можеме стварно да ги постигнеме целите, а да не се фокусираме толку на краткорочни проектчиња. Така што сега за сега толку. Ја мислам дека добро за сега. Значи да, интернетот и медиумите ги прават работите од невидливи видливи. Да. Мислам тоа е моќта на интернетот. Денеска со два клика стигаме до многу брзо секаде. Случајот со Fridays for Future е навистина фасцинантен, посебно после вчерашниот бојкот на наставата, нема ништо подобро кога млади луѓе ќе покажат засегнатост за проблемите околу нас и пошто најчесто и луѓето се игнорантни, ако мене не ми се случува, гајле не за сите останати. Воздухот е веројатно нашата една од нашите најголеми болки.
Јана, каква беше идејата? Мислам, да, засегнати сме сите, меѓутоа, личниот засегнување, од каде дојде тоа? Мислам, дали вие почнавте буквално со интернет мобилизација или... Сега за ова би почнала од самиот почеток за Fridays for Future на глобално ниво. Значи, да, мислам, дека социјалните мрежи беа единствената работа која го поттикна тоа, затоа што се почна од едно девојче што седи во Шведска пред властите и протестира. Една слика на интернет освои милиони луѓе. Значи, така стигна и кај нас. Од таму почна една иницијатива. Првата слика што имаме на Facebook со Fridays for Future Скопје сме пет луѓе. Значи, од тука почнавме со во најголем дел пред соорганизацијата, самоорганизирањето се одвиваше целосно преку социјалните мрежи. До ден денес околу 100 луѓе сме во организација, некои од луѓето ги знам по име презиме, не сум ги видела можеби никогаш во живо. Понатаму се трудавме нели да не биде се тоа само на социјалните мрежи, сакавме да бидеме тука меѓу луѓето да не видат. За таа цел имавме доста герила акции, се трудевме да бидат најинтересни што е можно, нешто што не било видено кај нас. И секако со тек на време, значи секогаш се радувавме кога ќе видиме некој нашол страната, се приклучува, најчесто сакавме пред цел луѓето да влезат во заедничкиот чет, во заедничката група каде што се одвиваше, да речем, организационниот дел. И од тука понатаму некој нели, како што кажа една, некој се поентузиастични да помогнат на терен, некој не, се направи да речем еден кор каде што точно знаеме сега колку луѓе сме, кои се афинитетите, значи се поделивме да речем на сектори каде што работиме секој во своето, меѓутоа она што е најдобро би рекла е што е отворена платформа, значи секој може во секое време да се приклучи, рече дечки ја сакам да бидам во организацијата. Сакам да бидам дел од активности, ќе оставиме во четот, може слободно да ги каже своите мислења, рече си сите идеи што било кога се споделиле таму, биле на терен изведени. Секогаш имаме поддршка заедничка и она што би рекла дека е најфасцинантно е секако она како се случи и координацијата со Зелен фронт, каде што јас не сум дел од да речам менаџирањето на таа комуникација на коалицијата. Меѓутоа, мислам дека Ирена е, тоа целосно оди преку социјалните мрежи. Значи, многу од луѓето можеби и не се знаат меѓу себе, а знаат ме сретна на претходниот протест една жена на колега и ми рече, јас морам да те гушнам. Викам, добро. И тука се запознавме и сватив дека, всушност, таа мене ме знае од социјални мрежи, каде што некојаш сум кажала нешто за нивната иницијатива Критична маса и била многу срекна што ета некој знае за иницијативата. И така тоа функционира, да речем, навистина е една латка која е многу корисна ако се користи правилно. И знаеме дека нели. Да, пред се на почетокот на социјалните медиуми и самите луѓе ги подценуваа дека тие медиуми не се медиуми и све останато се дека еден ден New York Times не го пиша првиот твит и пола новинари што пишуваа колумни почнаа да пишуваат 140 карактери, така да прилично многу е сериозна работата со социјалните медиуми и се разбира паметно користење никогаш не е зијан. А бидејќи се вклучивме презентацијата Елена, да, ќе видам кратка така. Сакаш да дојам таму да ги мејаме ја следовите, ти да збориш? Не е проблем, okay. Уклучивме микрофон. Социјалните мрежи, нели? Пошто да ги видиме малце визуелно преку нашата, не знам, 5-годишна работа, на брзина одвоив нешто да доловам, да покажам. Окей. Okay. Ова ни е... може би една од најголемите герила акции и ја употребив оваа фотографија каде што се покажува колку голем рич имала оваа фотографија, односно оваа акција. Мерните станици за мерење на загадениот воздух во аеродром не работат веќе 2 години, не се ни поправаат, нема за тоа никаков абер. Па така ние заедно со Горјан од Мој воздух успеавме да набавиме ваков еден мобилен монитор и поидовме кај околу Џевахир зградите тука за да измериме колку е всушно загадувањето.
надвор од контрола беше како се ова се сподели, пошто луѓето се желне за информација. И фала Богу, значи, социјалните мрежи бесплатно ние можеме во секој момент да действуваме и веднаш да презентираме информацијата што ја барат. Мислам, мерењата беа дека PM честички 2,5 ни се повеќе од 500. Еве ги нашите почитоци што ги напоменав, 20 декември 2015 година пред град Скопје, имавме доста голем успех, некаде околу 500 луѓе беа на овој протест. Ни помогна и други постари организации, не воведоа како сето тоа може да се случува, меѓутоа сепак доколку не беа нели социјалните мрежи повторно, тоа ќе го напоменам повеќе пати. Немаше значи да дојдат и тие луѓе што сакале да ја остварат битката, а немале како да бидат чуени и мобилизирани. Понатаму имавме, мислам, цело време продолжувавме да правиме некакви акции. Ова е еден евент кој што го направивме со помош на Фондација Отворено Обштество, Зелен Глобус. Се потрудивме да ставиме акцент на луѓето кои што двојат од своето слободно време за активизам. И да ставиме, и преку тоа да ставиме повторно акцент дека имаме некој децениски проблем, кој што ни се случува во Републикава, и со тоа да направиме медиумска покриеност, меѓутоа тогаш се поклопи со изборите во Републикава и новинарите, нажалост, не беа доста заинтересирани да го покријат ова. Меѓутоа, нели, социјалните мрежи успеа да принесат нашата информација. Исто така, заедно со Екосвест, направивме една представа за деца, Градот те моли, ме угушивте, ме боли. Каде што, бидејќи децата, и ние возрастните, но и децата се најповеќе засегнати, пошто нивниот имунитет е најслаб во борба со аерозагадувањето. Па заедно со нив направивме една представа, каде што и родителите пробавме да ги едуцираме, и дечињата колку можеме, да ставиме акцент како градот сите полека, но сигурно не гуши. Ова беше една герила, на некој начин инспирирани од урбани уметнички акции кои што го прават ова на терен. И ние решивме така малце грубо изревалтирани од нашиот нов градоначалник во Аеродром, да му упатиме пораки, што всушност чувствуваме дека он прави врз нас, бидејќи кампањата доби дека ќе спречи нова зграда да се гради во Аеродром, и тоа продолжи понатаму, нели само предизборни ветувања. Така да, ова ни беше доста интересно. И моравме да ги поставиме доцна во ноките, се се случи на брзина, меѓутоа, еве вака и ден денеска стојат како символ на она што е само изборно ветување, а не исполнување. И воедно ни беше и тоа слоган од вчера на протестот заедно со Зелен фронт. Ова ми е една исто драга акција, која што со урбани уметнички акција направивме. Познати личности со пораки за аерозагадување, низ градот ги спроведовме. Така да многу луѓе се поистоветија со кој како лик сакаше, имаше повеќе фотографии, не можам да ги долувам сите, меѓутоа доста имаше одзив од младите. Бидејќи во тој период и Greenpeace има направено нешто слично, па се поистоветувавме со нив и добивме инспирација. Нашата борба преку социјални мрежи стигна и до Лондон. Не исконтактира група дечки кои што беа студенти во Лондон и слушнале за нашиот град дека е многу загаден, долетаа во Македонија, не исконтактира и не замолија да им дадем информации што се случува во нашиот град, за да можат тие да направат цел еден проект колку сме ние загадени и во каква насака одиме. Така да оваа слика беше дел од тој нивни проект, каде што ова е една проекција за 30 години како би излеал нашиот град. Тие вака го доживеа со сите информации што им го споделивме. Град на мртви споменици, без луѓе. И за крај, значи, зеленава револуција, зелен фронт. Се е тоа work in progress, како се го организираме, го правиме како организација. Да, ни беше целта да активираме, да, мислам, луѓето да ги информираме за проблемот кој што ни се случува, и битките понатаму ни одат во коорганизација и со други организации.
моментално Зелен фронт, кој што заедно и со Fridays for Future, на кој што сум толку многу горда на средношколците, неверојатно е како ни одржаа лекција, како се прави акција во градов. Моментално, значи, сме во коалиција со НИФ, работиме на, значи, во сериозни разговори со владата, како им, што спомна, им доставуваме ние како треба да си ја работат својата работа, ние им кажувам што треба да прават, пошто они континуирано не знаат, не сваќаат и нели 30 години република, а никој не знае како треба да си ја работи својата работа, така да ние им даваме насоки и ова е дел од цел тој проект кој што моментално ни се случува. Така да, да се надеваме на најдоброто. И ова е една мала слика за крај, за нашата република, која што го символизира воздухот кој што го дишаме. Всушност, хемиски контаминиран, покрај ПМ частичките кои што ги има, исто така е хемиски контаминиран, охис да не го забравиме. А колку и да сакаме, во еден момент да кажеме, добро, направивме што мислевме, сега треба малце да се одмориме, пошто сите од своето слободно време двоиме тотално неформално друштво кое што само од своја, како што кажав, проблем и побуда реши ова да го прави, меѓутоа поривот, проблемот кој што е се уште неминовен, не ти дозволува да се откажеш и продолжуваме и понатаму и нели. Да спроведуваме пораката најдобро како што знаеме преку социјалните мрежи за денес. Фала. Генерално поривот доаѓа од самите нас, па потоа се расширува, али на пример исто фасцинантно е мобилизацијата и солидарноста како се шири преку сите овие акции, на пример кога ги осудија завчера средношколците дека некој ги мобилизира и своја останато, буквално сите луѓе заземаа страна и ги одбранија младите луѓе, затоа што навистина на младите луѓе треба да им се даде прилика да си го кажат собствениот став. Да, доволно е на социјал медија што сите експлодируваат. Ако порано живеевме во агонија, сега сме во апатија, или не знам како и да сме више. Али ова се добри примери каде што навистина можеме и да видиме некакви промени. Например, не биде ѓубре. Луѓето сами се пријавуваат и донираат за рокави, за ракавици, да. И за, знаеш, беше нека емпатијата се развива. Мојот печаток е таков. Тоа е нашата цел, да останеме вака спонтани и да не преминеме во некое формално движење или нешто. За да добиваме грантови, за да аплицираме и од тоа да правиме проекти. Јас сум апсолутно против тој, до сега не ни знам колку имам одбиено такви ствари, затоа што мислам дека ова целото треба да биде од граѓаните за граѓаните и да биде решавано на еден многу непосреден начин. Затоа што е многу едноставно да отидам јас како репрезентативен лик, да соработувам со Европската Унија, да земам некои пари, а реално нема ништо да се среди на терен. Вака сум на терен цело време и гледам што се случува и можам да кажам дека со парите, црните пари со кои што располагани биде ѓубре, управувам многу подобро отколку со собствените. Многу сум рационална, просто чудно. Да. Црните. Па така ми кажа, затоа што на пример ако некој не може да дојде на акција, има проблем со кичма, го боли нога или нешто, а чувствува дека сака да помогне, ќе ни дае 500 денари или 1000 денари. И тие пари мене ми се многу подраги и многу внимателно ги трошам, отколку да земам некакви си илјадници евра, кои што, не знам, би ги инвестирала исто во Небиди Ѓубре. Јас мислам дека во најитно време Небиди Ѓубре мора да престане да постои, барем со оваа тема со која се бави во моментов. Иако нашата, самиот назив на нашето движење подразбира нешто многу повеќе од само ѓубре. Ќе видиме како ќе се мобилизирате понатаму, не се знае тоа. Намерно оставам да биде спонтан. Да. Па добро е за линиот фронт, е една исто убава иницијатива, која што мислам дека има баш добра иднина, па дури да се официализира и се останато.
Да, уште сме млади, значи као месец дена нешто така спонтано, имаме и помлади и луѓе со повеќе искуство, една многу убава енергија е собрана, тоа што е многу позитивно, значи луѓе буквално кои што се грижат за каузата, што не е битно нели некакви како што спомна Ирена фондови или не знам канцелари или не знам, значи каузата не е битна, сакаме да постигнеме нешто за нашето здравје. И таа побуда е многу прекрасна и треба се одржи. Види, фондовите само може да помогнат да се пройде, да се отиде на поинституционално ниво и так. Битката да биде малце да се вратиме кај младината па кај Ена, пошто се уште ми е јако ова сопствена саци повелете? Да, окей. Да. Притисокот вчера веројатно беше огромен. Вие сте многу млади, неискусни, мислам неискусни. Искусни се покажавте многу. Дали мислиш дека вчера децата беа обесхрабрени или поддршката што се доби ни социјал медија ги охрабриште повеќе, затоа што ја кога бев средна школа, ова да се случеше во мојата генерација, ја ќе бев повеќе среќен од било што. Јас бев среќна како да ми се случило како јас да сум средна школа, не сум. Значи, тоа беше, можам да кажам, во најмала рака неочекувано. Значи, знаевме дека има притисоци, ги пријавува, се трудавме да најдеме начин како нели да излеземе на површина со тие информации, затоа што нели тоа е пипава тема, децата кога пријавуваат, па се плашат, па немој да кажат дека сме ние, затоа што нели се знае, уште за претходниот протест имаше група на деца кои дојдоа да протестираат. Иако мислам деца можеби не е за нивната свест правиот збор, затоа што буквално излегоа поголеми луѓе и повозрасни од своите професори кои им пишувале разноразни нели неоправдани и така натаму, па после тоа барале да добијат оправдување и ние им напишавме оправдување, каде што го осудивме таквиот чин на професорите кои нели не им дозволуваат на децата своето човеково право, правото на глас да си го нели искажат. И навистина беше жално да видам дека се уште години од како јас завршив средно, кога во Јосип Броз не заклучија и не напуштија да излеземе од просториите на школото за да одиме да протестираме против тогашните лоши политики во образовниот сектор. И сега дека толку години подоцна се случува повторно истото, значи тоа е срамно и тоа е жално, тоа многу зборува за нашиот просветен сектор. Меѓутоа и не е прва ваква ситуација. Значи ги имавме и претходно со тоа што вчера навистина средношколците успеа да го надминат тој момент и мило ми е дека гледам дека има толку луѓе кои не се плашат кога знаат дека се во право. Ви веројатно охрабрувањето доаѓа и затоа што и читаат онлайн и разговараат со сите луѓе, прилично и многу имаше директни акции на интернет изминати години, не само пишани, имаше и графички и се останато бане го. Тука публиката он на секоја тема на пример изработува знамиња. Значи, социјалните медиуми навистина помагаат да продре мислата, па дури да се каже дека се освестува. На пример, човековите права ние не ги дознавме од школа, ги дознавме идејќи на протести, читајќи на интернет и се останато. Школото од една страна малте ни тие скратува слободата. Притисокот што го прават професорите апсолутно не е ниту педагошка мерка, ниту пак во возложување на некој развој. Тоа е само буквално кратење на човековата слобода. Па сепак нели нормално тоа е она што треба позитивно да се искористи, нели не секогаш социјалните мрежи се користат правилно. Значи имаме разноразни сајбербулингот е други начини нели како да не вратат назад, меѓутоа за оние што сакаат да истражуваат, за оние што сакаат да читаат, секогаш е алатка која нели може само да помогне и треба да се користи правилно. Се согласувам. Медуза имаше школа за род, мислам така. Луѓето принцип дознаа онлайн, значи сега те вртам цело време околу онлайн затоа што
Многу е битно да се покаже дека сајтов стварно регрутира млада публика и све останато. Предходно знам дека имаше родови студии во Македонија, али ова е прилично ново што го правевте. Колку луѓе учествуваа на таа школа? Вака, уште трае, значи се работи за FEM 01, школа за феминистичка критика и пишување. Еве Ана Калија повторно. Школата почна претходниот месец. Сега четврто предавање, ако не грешам, и требаше да биде два пати месечно. Периодов сме секоја нерала во сабота, Калија кај замина набрзо да оди таму. Одзивот беше многу голем, пак поголем од што очекувавме, Медуза континуирано ме изненадува. Дојавме над 70 апликации. Извинете. Добивме над 70 апликации кои сепак требаше нели да се пополни не само формуларот, туку да се напише мотивациона писма, да се соберат, документација на многу инспиративни млади девојки. Тешко беше да одбереме, немаше апликација што ќе погнаше да кажеш не ради реда пријавена, не сите стварно беа мотивирани млади девојки. Избравме, требаше да избираме 10, избравме 13. Се среќаваме секоја нерала, фантастични се, сите имаат джелба за феминистичко пишување, што е многу важно, мислам дека, затоа што пишувањето поготово на социјалните медиуми е најлесен медиум моментално за пренесување на некоја порака. Школата делиме на два дела. Најпрво има родова критика, феминистичка критика и теорија, што е важно како подкрепа некоја, но не е неопходно, бидејќи јас, например, сум образована во скроз друго поле и Калија исто, па и двете сме само уке феминистки. А вториот дел е тие дигитални вештини. Значи, имаме предавања за како јасно да се пренесе порака, како да се направи визуализација некоја која е лесна да се ширне на социјални медиуми. Така што сега сум пресрекна со тоа, а Медуза има мог да регрутира и тоа за мене е многу важно и да не се масовни бројки. Повторно, вие 70 млади девојки за мене се многу поважни отколку, не знам, илјадници лайкови или луѓе кои едноставно не придонесуваат кон каузата, само шернуваат или лайкнуваат или коментираат неповрзани работи. Така што навистина сум презадоволна, социјалните медиуми за Медуза, меѓутоа и за феминистичката кауза според мене се најважната алатка која имаат феминистките. Феминизмот до пред некоја година беше тема која не беше воопшто секси го ставам условно, тема за која луѓето наставно млади не ги привлекуваше, не беше нешто што беше интересно. Дури тоа што сега интересно се свирува на мајчка во шудоби феминист, што е ван свести многу надвор од пораката. Дури корпорации да, мислам, да, има, да. Што од една страна, види, да, пак е, да е бизнес аспект, да, пак е некако пораката продира. Така, ем продира, мегуто од друга страна имаме експлоатирани малолетни девојки во икс држави, па и кај нас, што ги продуцираат тие мајци за накрая се продаваат по 10 долари, што е многу далеко феминистичката порака која е, нели, малата социалистичка под некои слоеве. Така што, пак ја кажам, не е само во бројките, туку е во квалитетот на луѓа кои ги привлекуваме, а бројките се важни. Социјалните медиуми се тука за нас ако ги користиме правилно и се алатка која е стварно незаменлива. И само се надавам дека и постарите генерации, условно кажано, веќе сум видела некој, како ја кажам, отпор кај постарите луѓе, дури и во овој сектор, да го прифатат тоа како медиум. Значи, секогаш се инсистира на соопштение, нас проти краток статус кој може да се ширне, а не сваќаат дека речот и пораката е појасна и подалеку стига. Само се надавам дека ќе се пористат на правилен начин и дека барам овој пат младите треба се послушаат малце повеќе, барам во аспект како се користат социјални медиуми, веќе го имаме искуството, не теорија како се користат, веќе немаше кога пошувавме да ги користиме, па затоа може малце кај нас слушаат повеќе во тоа аспект како да мобилизираат преку не. Например, Ристич, мислиш ли дека младите генерации преку Ниби де Гјувре и вакви акции, пошто тука повозрастната публика ќе каже ние имавме работни акции во Југославија и тоа навистина биле добри примери за едно општество да стекне некоја етика. Сметаш ли дека младите генерации преку Ниби де Гјувре ќе станат свесни за животната средина, ќе им разбуди нешто поише кај нив, пошто кај тебе психијатрија на профил кога ќе отворам. Значи, се и свашта ќе сретнеме. Дали мислиш дека импактот преку Ниби де Гјувре ќе биде посериозен за иднината? Покрај тоа да не фрламе ѓубри и све останато. Да. И она што нам ни представува голема радост е кога ќе дојдат деца, кои што деца им кажале на родителите дека постои нешто како не биде ѓубре. Тоа за мене представува, не знаете, вака спаркли скроз, многу сум срекна која тоа ќе се случи. Сите тие деца кои ни се придружиле, значи на возраст од 7 до кај 13-14 години,
се едни многу прекрасни, одговорни, воспитани, културни деца кои ја препознале идејата токму преку социјалните мрежи. Меѓутоа, од друга страна, имав и некои така прилично горчливи искуства кога се во прашање директорите на училиштата, кои што ме контактирале за да правиме заеднички акции. Најверојатно сите ќе помислите дека јас веднаш сум прифатила, да. Меѓутоа јас сум еден таков прилично злобен човек кој поставува услови за да направи било што и секогаш на сите директори, директорки кои ми се јавувале за да соработуваме, сум поставувала следен услов. Прво, она да дојде, да дојдат сите родители на сите деца и сиот наставнички кадар. Затоа што јас викам, супер е ова, да, ќе биде проследено, ќе има многу лайкови, меѓутоа, кога јас би се појавила таму како Ирена, нели, на тие деца јас нема да им значам ништо. Дојде една тетка и не тераше да чистиме. Верувајте ми дека после тие поставени услови ниту еднаш не ме контактирале назад. Например, кога јас растев во Охрид, ние секоја последна сабота во месецот го чистевме стариот дел на градот. И за мене тоа беше едно најнормална ствар. Дека се грижиш за местото во кое што живееш. Сега не сум чула дека се прават такви работи. Добро, ете, мобилизацијата... И сигурно секој од вас сведочил ситуација кај што родителот си оди со детето, па му отвара некаков снег, му да и го фрла тирчето, и он тогаш опоменуваш и вика, не, го фрли, ви падна, не, го фрли. И тука тоа е всушност тој момент на воспитување. Да. И тоа останува енграмче и тера далје. Какви беа реакциите на детската представа? Имате ли во план? Сега ќе се вратиме пак на околу младинава, некако денеска така... Да, спонтано не води. Да. Супер е тоа што представата е направена во градинка, така? Не, ни беше во МКЦ. Предходно два пати ја обавивме и во кинокултура ни беше еднаш и после во МКЦ. Значи два пати ја репризиравме. Успеавме да собереме средства, значи таму кај што ни требаше стварно помош, побаравме и среќа што постојат извори на такви средства што може да се помогне. Родителите, значи многу не радуваше кога родителите и покрај тоа што ги донеле дечињата да кои му учествуваат во представата, си ги гледаат и да ги бодрат, продолжуваат да ни комуницираат за проблемот, значи сакаат да знаат што се случува, некој првпат слушна за бројките за аерозагадување апликација дека може да се употреби да се види тоа што како дека влијае врз здравјето. Тоа ни беше успехот. Велам, представата репризиравме два пати. Не знам че дека таму е застанато, таа постои. Мислам, тоа драмско студио, дечињата кои што ги организиравме, постои тоа сценарио и се така натаму. Може никогаш повторно ќе се употреби во иднина, доколку има интерес, доколку може да направи вистински рич за актуализација на проблемот. Секако дека да. Сега за сега, значи, само во две епизоди беше во две премиери. Да, например, самиот момент што се актуализираат вакви прилично тешки проблеми преку тип на представа, так. Еве, па дури протест, работна акција и све останато, таму можеме да ги доближиме повеќе до луѓето затоа што, знаете, луѓето претежно имаат и одбивност. Што е тоа глупо? Што загадено е? Па секогаш било загадено, Скопје у котлина. А не е баш некој аргумент, не би? Точно. И преку... Мислам, радиација у аеродром имаше. Па добро бе, као 20 години е загадено. Да, као уште не умревме, окей. Да, ние се шетаме со маски. Видиме. Со... Да. Всушност, тоа што беше кина пред, не знам, 10 години, кога се появуваа првите слики, леле, видете ги одат со маски. Нас денеска тоа не е случување. Значи, ние сериозно си го ризикуваме животот, кој искачаме надвор да прошитаме Миленик. Детето да го несеме до градинка, до маркет да појдеме. Значи, повеќе, Македонија е република која што, ако возиш повеќе од 15 минути точак, не е добро за твоето здравје. Значи, тоа е статистички докажано научно. Алатките што можеме ги користиме како алтернативен превоз, не се добри за нашето здравје. И преку представа, например, бидејќи по социјалните мрежи, сепак одредена група на луѓе таргетираме, тие кои што се активни, кои што користат. Вака, преку дечињата и родителите, можеме да една друга група на луѓе да допреме, која што може би не е толку активна на социјалните мрежи. Тоа беше успехот. Па да, тоа е муките на милиони. Јана,
Океј, предпоставувам дека Fridays for Future ќе продолжат. Апсолутно. Затоа што све по-загрозени и загрозени се чувствуваат луѓето. Не треба, нели? За наше општо добро е сето тоа. Дневно се гледаат, па дури како луѓе возрастни си живуваат врз девојче како Грета Тунберг, што е срамно, нели? И тоа е сајбербулинг што се случува на социјал медија, па како она била злоупотребена и све останато. Веројатно се случува и тука кај нас. Меѓутоа, вие сте силни во борбата. Дали мислиш дека проблемот што младите не ги сваќаат сериозно, кога ќе им сервираат некоја сериозна тема, уште повеќе ги погодува и ги подценува дека они не знаат, дека се заведени и све останато, како што беше случајот пред два дена? Да, значи, тоа е, би рекла, стандард. Јас за климатски промени имам слушнато некаде во петто одделение, што беше прилично рано пред да почне ли ова цела ета глобална свест да се покрава. И јас не знаев каде да се обратам. Значи, едноставно, професорите кои биле задолжени за тоа и која сум имала прашања, ми викале да тоа не е вистина, значи не знам кај си го прочитала. Додека не дознав дека, нели, веќе во светот почнува да се покрива како прашање, тоа е може би 10 години подоцна и повеќе. Значи, каде што, ета, и кај нас дојде, едва и чекав, кога сватив дека има кај нас таква иницијатива. Не сум човек што знае како да ја покрене, меѓутоа првиот момент кога дознав дека има, бев меѓу првите луѓе таму и максимално вложувам. Значи, секаде онаму каде што можам да помогнам со моите вештини и знаења. Мислам дека е тема што треба да се работи на вистина од најрана возраст кај нас. Значи, затоа цело време апелираме дека просветата мора да почне да гледа на екологијата како проблем што се разработува од деца, за да немаме таков проблем, нели, родителите многу тешко ја ги превоспиташ. Меѓутоа, кога на детето ќе му се каже дека, нели, не смее да се прави тоа така, може би детето ќе биде тоа што ќе му каже на таткото, немој да го фрлаш хартифчето на улица, затоа што мене буквално истата ситуација ми се да случи. Значи, смоките ги зада фрли. И сите овие работи, но е тешко да им објасниме на луѓето дека е зошто сега вие сте, не знам, движење за климатски промени, што има вие за загаден воздух да протестирате. Значи, загадениот воздух е денес загаден воздух, утре е главно гориво за климатски промени, за глобално затоплување. Така што од аспект на исто сакав тоа да кажам, сајбербулинг како што добива Грета Тунберг, значи видате, дури германската железница дојде во ситуација, значи да го направи тоа заради за да си ја зачува својата репутација, за накрајот да испадне дека всушност нивната приказна и не е точно таа, односно они имаат само еден дел од приказната прикажано. И мене ми се случи лично, значи имав едно видео каде што зборував за климатски промени, каде што остава имав коментари разноразни, како сум јас написмена, не ги знам агрегатните состави, како јас си дозволувам да зборам за климатски промени, ме тоа не допира до мене, значи тоа само зборува за тој што коментира, така што. Како се справува Медуза со хейт спич? Може сигурен сум дека има прилично многу. Очекувавме повеќе отколку што има. Дури со оваа акцијата зашто не пријавев, првиот ден немаше ниту еден коментар, малце се зарадувавме прерано, после се почна нормално. Ако аргументирано, јас инсистирам да враќаме, но ако не, јас го ставам на хајд, не знам колку тоа демократски, имаме внатрешна дебата што треба да им правиме, но едноставно стварно може би ќе при крај на година и стварно сме иструшени, јас немам енергија да враќам на коментарот типот, па сама си го барала, имаше, па директор ми е, си уживала во беспари одмор, па се буниш, сама си го барала, немам енергија, мислам старо, нема ништо да се врати на таков коментар, доколку има аргументирано луѓе кои, нели, род не постои, тогаш можеш да образуваш и да кажеш да всушност постои повели истражување, меѓутоа на ова си уживала во бесплатен одмор, не знам дали го добила и за кој се работи, така да не можам да враќам многу аргументирано, не ги бришама. Не сакам да прекитуваме такви работи, дури
и ќе почнеме најверојатно, мислам јас правам скриншоти од све и би ги објавувала, ги би тагнувала и сакам и нивните блиски да гледаат што они пишуваат и што се всушност би ќе стварно лесно напишуваш позади тестатура. Не е нешто граундбрейкинг што ќе кажам, што го знаеме, но треба се повтори дека позади тестатура со профилна слика од не знам цртан филм е многу лесно да се пишува. Соочени со фактите, луѓето стануваат uncomfortable и најчесто тие коментари доаѓаат од луѓе кои најверојатно се препознаваат во тие приказни кои ние ги споделивме. Имаше рантон приказни и веројатно голем дел од тие мажи се препознали, наравно што никој не ќе да биде означен како човек кој малтретира, па сега тука имаме еден тон оправдување зашто го направив, сега она сама си го барала, она ми е ваква, она ми е таква девојка што и да му била. Така што сум за враќање секогаш кога има простор, сум за аргументирана дебата, дури понекогаш не толку, мислам, ако сме нападнат, ние се браниме, не сме секогаш најфини во начинот на кој се браниме и уживам во таа слобода што имам во тој аспект дека не мора да бидам премногу дипломатски. Затоа што фактите се на наша страна, мислам 2019 нема потреба се дебатира дали постои род или семено наследство врз жени е поголемо од тоа врз мажи и слично. Така што на тоа свирува на крај, ако има простор за некакво, не знам, отварање на очи го правиме, ако не, хајде, единствена опција што ни остана тоа. Видите, не за џабе и постоите сите вие на интернет, имате за цело и да ги образувате луѓето. Така, апсолутно согласувам, да, затоа. Не само да сте таму колку ради реда, него секој има различна и борба. Ебе, но хейт спич како таков. Реално си има на интернет направено, така не е... Да, да, така се, така се направивме. За сајбербулинг, сакам да го споменам видеото прво што го споменав со мерната станица што го направивме. Значи, измеривме, лайф беше на пејџот. Како е загадено, коментарите почна да одат во насока на... Мислам, ќе спомнам неколку буквално. Умри, ти на мене ќе ми кажуваш, која си ти, не знам како, ќе те најдам, ке, не знам што ќе ти направам, мислам, во тото, очекувавме си од коментарија, ама нешто такво, дека ќе почва да пишуваат, беше нешто несватливо, не. Збориме за статистики, за наука, за бројки. Така да и ние, пошто ја имаме нели таа слобода на пејџот, знаеме ако нешто отиде во да, во хейт спич и нешто така да го трнеме, пошто нели не е човечки. Меѓутоа исто така се трудиме да враќаме колку можеме, колку времето ни дозволува кога за некој факт го објавуваме, некој не дочитал, па се обидуваме да покриеме со факти и така натаму. А Зелениот фронт да не беше социјалната мрежа, луѓе од целава република, значи таму сме повеќе од 30 организации од цела република, никогаш немаше да можеме да стапиме у контакт за да се организираме толку брзо за да настане што се случуваат. Не знам, као благодарни на социјалните мрежи во овој момент. Да, добро. Да. Фактот е дека ни го леснуваат. Апсолутно. Апсолутно. Сакам само една смешка да кажам. Имавме, например, коментар од типот «Добро и јас чистам кај мене умало, ама не се фалам». Значи, да, тоа не... Значи, као да се надпреваруваме кој... Па добро, кој... поентата е другите луѓе да видат дека некој прави нешто за да ги потикнеш да го направат тоа, мислам. Не, ја чистам, ама не се фалам, викам «Добро е, okay, ајде, да. Ајде, и ти ке чистиш, подеги». Да. Дали нешто... Што сакавте да кажете, јас го пропуштив. Ако не имате што да дадете, можеме да се отвориме кон публиката за прашања. Ве молам микрофон на... Спремна. Има Горев. Офле, да. Да се вратиме од почеток. Не. Прво да искоментирам. Со оглед на тоа дека таа негде крат на 90-тите учествува многу во формирањето на Gender Studies Research Center, што потоа го водеше Катерина Колозова. И да ви кажам дека добивте главна награда мојата феминистичка библиотека, ќе ви ја подарам. А, браво. А голема е. How gentle, браво. Благодарам многу. Да, малце, после ќе се заблагодарам по-екстенсивно сега. Значи, идните генерации... Друга ми беше муабетот. Браво. Муабетот ми беше да ве прашам кога сеа би почнале од денеска, што е тоа што секако би го избегнале од ова што сте го направиле. Добро. Мислам дека е многу важно, покрај тоа што вие бевте многу експлицитни и интересни во пренесувањето на вашите искуства, со овие пракси, но сепак ме интересира, не мора сите, ама ако имате
сознанија да споделите, бидејќи и ти и тој тип научени лекции, тоа искуство е многу битно за луѓето кои или го прават истото како вас, немале прилика да го кажат. Да го представат. Бајдеве, само да кажам дека на почетокот кога ја концепиравме оваа конференција, беше планирана за два дена. И после со регионалните искуства да бидат во посебен ден во недела. После тоа се премисливме и ја стуткавме вака, но мислам дека е сепак добар формат. Ова го кажувам заради тоа што има за среќа во Македонија многу иницијативи. И се надевам дека понатаму ќе продолжиме некако да го имаме овој диалог и размена, бидејќи ми се чини тие мали успеси што ги доживуваме, поготово вака со активни платформи на социјалните медиуми, научените лекции, исподелувањето, проширувањето всушност на базата или базите на луѓе кои ги познаваме, е не секогаш можно, а ние ќе, мислам дека ќе создадеме услови за тоа да се случува. Така да, ако дојдете во контакт со луѓе кои ги знаете, а мислеле дека треба да бидат, а не биле поканети, им кажете дека малку тесно си го скројкме се овој пат. И дека понатаму ќе има прилики, дека никој всушност не е посебно запоставен. Едноставно во овој момент тоа беше нашиот избор. Сега ве молам да ми... Да, јас тотално исто заборавив на неуспесите, пошто малце еуфорија после вчера децава, јуху, јуриш и све. Али да, може стварно да споделите некој фейлар и Славица што праша, што не би повториле кога би почнале од почеток? Па вака, секогаш имаме многу што да кажаме. Најповеќе сакаме да го презентираме преку нели мобилизација на што повеќе луѓе на некаква активност да се појават негде. И најчесто сме, знаеме, во организацијата на сите тие случувања на терен да бидеме доста брзо плети, да не предвидиме моменти, да не сме направиле доволно, например, као медиумска покриеност преку социјалните мрежи со информирање на луѓето. Би смениле да успееме некако да направиме една поголема група на луѓе која што би била засегната и би помогнала во организацијата на сето тоа за самите настани да може да го постигнат максималниот ефект, за да не биде нешто избрзано направено. Така да во организација секогаш може да има подобрување. Јас тоа би го посочила како мал минус, а се надам дека во иднина ќе стануваме се подоби продови, ако не друго еве сега на поголемата платформа Зелен фронт. Јас мислам дека нашите грешки унутар не биде ги убрем, многу вешто ги криеме, а за оние големите не има на медиуми, така што горе-долу не би сменила буквално ништо. Се замислив, малце постоима, немаме малце направено, нека набирам скрона во тој поглед, доста направивме во една година. Добро се ги криеме ние внатрешните, најчесто мислам добра бидејќи сме само јас и Калија како некој кор тим и цело време го поминуваме заедно, па имаме многу време да размислиме се и пак да направиме грешки да ги средиме. Тоа што може би сменила единствена работа која ми текнува, кој беше да кажеме некој фејл, беше нашето учество на првата женско фестивалот, кој не беше фејл, не сакам да бирам, не беше фејл, меѓутоа, а пробавме да споиме две теми, мислам дека тука многу ми се отворија очите. Требаше да зборува за феминизам, меѓутоа сакавме да збориме за феминизам на социјални медиуми. Поканивме блогерки, тоа беше на целата организација на фестивалот идеја. Имаше многу коментари пак не беа на медиуми, бидејќи не сме толку релевантни се уште, но по социјални мрежи имаше коментари дека панелот не го достигна нивото кое требаше да го достигна. И тука сватив дека можеби при спојување на тие два света пристапивме со одредени очекувања кон група на девојки кои едноставно не се бават со таа тематика од тој агол. И ми требаше време да сватам кај не се грешките. Не е фејл, голема лекција, затоа што сватив дека, мислам, јас и претходно го знаев тоа, ама сега баш се убедив дека оваа феминистичка фела може да биде доста елитистичка во смисла на тоа дека имаме пет buzzwords, си ги споменуваме меѓу себе, патриархат, опресија, род и така натаму, меѓутоа дека постои еден
спектрум на проблеми кои засегаат секојдневната жена во државата и на светско ниво, кој едноставно феминизмот не рака не ги согледува, напротив, меѓутоа ги издига на ниво на дискусија која не е секојдневна. И тука доаѓа до јас и Калја поставуваме прашања кои едноставно не се одговорени на тоа ниво кое, на кое прашањето е поставено, тука друг агол и стана една малеца хаотична ситуација. Така што тоа што го научи во тој момент беше дека феминизмот е отворен за сите и како таков едноставно треба се пристапи кон секоја таргет група, не само со јазик или терминологија која тие се comfortable with, меѓутоа и со нивниот агол, односно нивниот поглед на тој проблем. И дека тоа е многу релевантно и е многу феминистички, и дека не мора во секоја статија да биде спомнат патриархатот како таков, како структурален проблем или како институционален проблем, и дека не мора секоја да биде, не знам, дали се тоа квоти или gender roles, за да биде релевантно феминистичко писание, да кажем. Така што за мене тоа беше голема лекција и од тогаш мислам дека и го имаме подобрано и пристапот кон различни групи. Така што тоа е единствениот фел, ама само една година постојма, така да има фелови, сигурно. Значи, со петоци за еднината, не би рекла дека има нешто што би го променила, затоа што единствено може би, ако се случеш ова платформа Зелен фронт порано, ќе имавме многу пошепарање. Мада тоа не би. На некој му одговара, на некој не се малку ни вака. Имаше неколку, пример, иницијативи, што убаво ќе беше да беа вклучени, меѓутоа поради краткиот рок не успеа да достават свои барања. Сепак тоа не е нешто што не се решава. Јас баш вчера бев заинтересирана за неколку иницијативи дали имаат доставено свои барања и дали може би има можност понатаму да се приклучат кон овие кои веќе ги имаат, ама за почеток да почнеме со тоа што беше до сега доставено, затоа што ни тоа не е ништо исполнато, освен иловица штука. Така што ќе видим. Тоа е, меѓутоа тука имаше борба многу подолго, мислам, многу макотрпна борба пред да дојдат барањата и мислам дека веќе беше теренот разработен и затоа толку брзо ете излезе тоа, мислам дека за другите прашања се надам дека веќе се подготвуваат и дека ќе ги исполнат брзо, затоа што времето истекува. Си врви. Добро, ви благодарам. Имаме прашање. Бидејќи сите презентирани акции резултираат на обществените промени, на крајот треба да имаат некаков резултат. А самиот наслов вика вака не бива, јас би прашала која е целта, до кога вака бива или до кога вака не бива? За прашањето се однесува на сите презентери кои сака нека одговори. Не, екшли добро прашање. Вака бива, вака не бива. До кога и која е целта? Вака апсолутно не бива. Не прифаќаме, затоа сме сите на терен, затоа сите работиме. Моментално се бориме против во однос на нели екологијава, тука ќе наставам сите. Се бориме по една капа каде што имаме еден систем кој што не функционира 30 години во држава. Ние се бориме против еден многу долг проблем, многу мрежен во системот кој што работи против нас, работи да не саботира, за да не функционира сето тоа што треба да е нормално човеково право, загарантирано ни е сустав. Така да, нашава борба ќе биде долга, значи ова има една добра оговелиме, не е спринт, тука е маратон. Вчера и тоа кај новинарите го нагласивме дека ние постојано ќе бидеме на терен, моментално се 123 барања. Кои што најдоцна, значи или да се исполнат до март, или да се отпочнат со реализација до март. Така да ќе вршиме притисок, како знаеме и умееме, нема да ги оставиме. Значи, они колку што не работат, ние толку ќе бидеме погласни. Како и да. Браво. Во сегментот со кој што се бави не биди ѓубре, имаме многу јасна цел. Таа цел ни е тука во Комшилук, што се вика, многу блиску. Дури не станеме како Словенија, до тогаш не бива. Добар стејтмент.
во нашата борба, таа борба која јас ја представувам тука одамна не бива. Меѓутоа, она што јас сум особено задоволна е тоа што навистина најдовме, сега Славчо Димитров не е тука денеска, меѓутоа он е многу против користење на зборот безбедни простори. А јас од друга страна сум уверена дека безбедните простори се единствен начин моментално каде што ние може да живееме нашата борба против опресијата во која се наоѓаме. Не зборувам пак само за жени, зборувам за сексуални и родови малцинства, чија борба за мене е клучна во моментов. И јас сум особено срекна со тоа што живеам во околина каде што навистина опресијата се води на улица, во клубови, во канцелари. Да се живее во овој момент овде за мене е многу важно. Пресрекна сум за тоа што го постигнавме во една година, не само како Медуза, туку со мојата работа со ЛГБТ центарот за поддршка. Знам дека се работи за социјални медиуми, меѓутоа навистина сакам да ставам емфасис на тоа колку сум горда на првиот Скопје прајд, на све што постигнавме последната година, ве кучува тука, па морав да го спомнам. Навистина сум горда што наоѓаме начин да живееме феминистички и да действуваме феминистички. И за мене таа е таа опресија која е важна и тогаш борбата навистина земала некој замав. Живееме во време каде што колку и да не сме еднакви, тоа е факт во ова наше македонско општество, сепак има простори каде што луѓе може да бидат своји, каде што може да се изразуваат по својот идентитет, своите правила и своји едни заедници на прифаќање, на слобода и на безбедност. И за мене тоа е особено важно. Така да колку штира не бива, за мене Скопје никогаш не бивало повеќе од колку во овој момент и сум особено горда да бидам дел од сето ова. Браво, Инна. Се, оптимизам да ставам. Браво, ова е ентузиазмот што ми фанеше. Ова морам да ставам оптимизам од борбава. Е, сега, кај нас борбата, колку и да е оптимистичка, кај нас е ден не бива, затоа што ние работиме една тематика кај што исходот е апокалиптичен. Значи, меѓутоа, еве тука на, на страната на ентузиазмот, бива многу повеќе од колку пред една година. Значи, за мене, појавувањето на Грета како светски феномен беше нешто што стварно ми влеа надеж дека може би постои иднина за, за светов. Огромни мрежи на луѓе кои живеат zero waste, начин на живот, мрежи на луѓе кои се еколошки освестени, тоа носи и пронајдоци, значи да во науката, во секојдневното живење што нели понатаму би одела во насока на подобрување на ситуацијата и се случуваат многу брзо. Значи за климатските промени ова е проблем што научниците зборуваат речиси 40 години. Меѓутоа во една година се направи повеќе промена од колку во сите 40 години до сега. Се согласувам, многу е битно. Госпоѓата во црвениот џемпер сакаше повилата. Здраво на сите, јас сум Лјати Фешиковска. Долги години сум активистка и мило ми е што денес гледам толку млади дами кои се на некој начин наследнички на одредени идни иницијативи и активизам. Патот кон активизмот и патот кон целта која сакаме да ја оствариме секогаш тежок, со многу предизвици, многу препреки, бариери, ецетера. Јас сум доживеала се и се што во однос на мојот активизам, појавувајќи се на медиуми, електронски, социјални, ецетера. Сум добивала и многу закани, уцени, по живот и јавно нападнати, ецетера. Меѓутоа, сепак денес сум тука меѓу вас и не одстапувам од мојата цел која се однесува на мојот активизам и за кој сметам дека е тоа исправно, а се однесува на различни теми кои сите нас не засегаат во ова наша чудесна Македонија, обштествени промени и тежнење кон целта. Значи, без одстапки. Ја ве охрабрувам да продолжите и понатака, а што се однесува ке не биде или нема да не биде, ја откако знам за себе сум полна со позитивна енергија. Се што е црно гледам бело, затоа што верувам и знам дека нема проблем што не може да се реши. И ние во иднина треба да тежнееме од овие добри практики како активности, како активизам, како иницијатива, да станат позитивни практики каде што нашите надлежни институции во државава ќе треба да ги искористат, да ги прифатат сакале или некеле. Особено кога се однесува за обществен интерес во однос на загадувањето кое ни се случува генерално во Македонија, особено во Скопје за жал,
А околу не биди јубре, ја нема каде, каде што не сум активист во сите оние иницијативи што сметам дека се добри и корисни. Во не биди јубре сум по бајги време и навистина таа една иницијатива е на активност и акција која едноставно ме исполнува мене како личност, значи ја исфрлувам таа негативна енергија во смисол да правам нешто денес одредена обществено корисна работа, а паралелно со тоа ја развивам свеста кај останатите наши граѓани и сограѓани дека вака не бидува, него треба навистина да сме свесни дека ние живееме во една иста средина, не грее исто сонце, ист воздух дишиме и така да сметам дека сме на добар пат. Процесот е тежок, ќе повторам, меѓутоа нема враќање назад. Ена ме знае многу добра, добро. Секоја иницијатива која е позитивна, добра, сметам дека е корисна, секогаш ќе биде поддржана од мене и од поголема група која се дружи со мене. Иначе, во однос на мојот активизам, јас долги години работам во ромската заедница и припаѓам на таа заедница. Вие сите ние знаеме во која состојба е нашата заедница во однос на прашањето на ромите. Сум излегувала многу јас како личност и како припадник на оваа заедница да на протести кои сметав дека треба државава да знае да почне да го отвори да го решава ромското прашање. Меѓутоа, како и да е, сите тие закани, уцени, не ме спречиле мојот активизам да престане. Значи, пораката моја до вас е, продолжете ако верувате во она што го правите. Благодарам. Ви благодарам, господин Јатиф. Дали имаме уште некоја прашање? Немаме? Во ред, јас ке ви се заблагодарам.